важев за бунтовник. Искрени, па, по принцип, барем така оставате барем на Facebook. Барем на Facebook. Кога ќе напишам некој статус, така може некогаш да биде перверзен, ама искрен и ми ставаат лајкови, тоа е добро. Поедноставно е кога не ги гледаш луѓето во очи, па да им ја кажеш вистината, или? Па не, по принцип секогаш. Тука е некаде многу брзо после емисијата. За ова, интересно е тоа што после Тоши Проески, Бог да го прости, мислам дека кога сега го видов и каде и да ме прашаат било што, би одговорила онака како што мислам, ништо поинаку. Поздравам мојата публика, која така ни го разубавува студиото и е секогаш весела, динамична. Ги секако го замислуваат бракот, затоа што кога си млад и кога размислуваш на таа, ајде да видам некој од девојките. Кој би можел да ми каже како го замислуваш, еве? Тоа не е ништо страшно, вообичаено е, скоро се случува кај 99% бракови. Љубов. Нека постои стално нешто што ќе ве движи, нека има љубов. Младите, меѓутоа, сепак има нешто што се вели минат труд, нешто. Зборувам приучени лица, ја сега, јас и ти ќе. Која женска тактика ја користат кога сакаат да добијат нешто? Гледал ги гледал со внимание, дури и некогаш се запрашуваме како толку сати поминуваме замарајќи се со нечии животи. Ист дечко од Бугарија, 30 години, 31 мислам дека наполни сега, нешто така, каде што живее и работи во Франција. Тесно кај неа и каде се настапите? Чува до сабајле. Така некако. Супер. Верувам дека ќе има супер журка и верувам дека во Ало Ало се поголема посетеност ќе има, затоа што добро попладне ќе ви посакам и во ова неделно издание на ПМ Магијата наша на овој ден, 6 јануари, ба убавината. Ќе се согласиме дека таа не плени сите. Значи, кога ќе видиме некој убав излог, веднаш влегуваме во продавницата. Дали таа роба е квалитетна, убаво шумско овошје или некоја интересна форма, сигурно попрво обичната која нема ништо значајно вака на прв поглед. Ви дава предност во животот, колку можеби некогаш ве кочи во некои работи, колку моменти. Така е. Да, дека трае лутината и месец, два, може на некој година дена, меѓутоа на крај све се сведува на Дали се сложувате сите? Да, појма немаме внатре што има. Каква порака Она го кажав и ја во најавата дека можеби ако гледаме, нели, некои торти две кои се со различен состав, не ја пробуваме онаа која е поквалитетна, не знаеме која има поквалитетни состојки, онаа која изгледа попримамлива. Тоа е факт, дефинитивно, првиот поглед не привлекува. Мислам дека да, тоа е во кодот. Компонираат сите елементи. Кога и надворешниот изглед ќе се. Мислам дека денешницата разви што е ретко опипливо, што се базира на. Затоа сметам дека егоцентризмот е многу развиен во декларирана манекенка и модел. Можеби ти, она е манекенка, не треба многу да размислува. Па, во принцип. Наров да го прашаме за нас. А него му одговара. Исто не ми е некој тип, мачо тип. Меѓутоа. Ете, имаше некој прашање скоро што уствари значи старлета. Кардашијан, на пример, со, не знам, некои постојани нејзини присуства на Твитер, звучи пристап, бомбастично. Да, пристап до некој место. Старлети. Имаше една да додадеш нешто? Не, сега Тебе со својот стил. Имаше една дефиниција за старлети. Да. Тон беше, нели, таков тип. Значи, прават се и сешто. Мен на денешница. Па еве, на пример, најпопуларни Тална приказна на естрадата. Ме интересира колку, ете, со оглед на тоа дека во изминатите години можеби било поинаков трендот, сега е малку поинаков. Сега се повеќе функционира интернетот, се повеќе фотографии, се попровокативни, се по, нели, лажна слика, лажна представа, па на фотографии изгледа. Созреваме. Ако учиме од работите, тогаш е супер. Не дај Боже да застане. Продолжуваме со моите интересни гости денеска, како што рени за муабет. Старлети. Старлети. Плюс старлети и плюс убави. И паметни. Старлети. Нежниот пол. Да, мислам така зборуваат барем поголем број. Тие што ме сите оставете изводот нула. И тука колешки. Им даваш ли одредени совети што не треба да прават, каде не треба да потпаднат под влијание? Убавината, манекенството, контактите, соработката со бизнисмените и луѓето кои љубопитна, можда би сака нешто да ве праша. Ние жените се дотеруваме повеќе за жените отколку со Да. проблем Со на бактерии се адаптирање вратија на луѓето. со Многу е, бактерии. многу е нормално, значи,